Македонија се најде на 42-та позиција по висина на смртност во светот во истражувањето што го прави американската ЦИА, сметајќи го просечниот број на смртни случаи на 1000 жители годишно. Според оваа методологија, Македонија има 9,6 смртни случаи и е во горниот дел на рангирањето, а на самиот врв е Србија со 16,4 смртни случаи на 1000 жители годишно. Во најлошите 10 има уште две земји од Балканот, Бугарија и Хрватска. Последните анализи на Државниот завод за статистика за 2021 година покажуваат дека најчеста причина за смрт во земјава се заболувањата на циркуларниот систем, односно 36%, потоа следуваат ковид компликациите со 20%, неоплазмите се речиси 14%, а како причини се наведени и ендокрините, нутритивните и метаболичките болести. Специјалистот кардиолог доктор Владимир Ристовски за Канал 5 вели дека лошите навики на луѓето кај нас тешко се искоренуваат. Најчесто е нискиот социјоекономски статус кој што се наоѓа во овие држави како што и во нашата земја. Нормално тука спаѓа дека не сме изложени на значително поголем стрес во однос физичката неактивност, дебелината, значи комплетно исто така пушењето. Значи ние сме што викаме нација која што доста консумира табака. Кога ќе ги собереме сите овие фактори заедно со главниот фактор стресот е причина за толку висока смртност. Проблем останува и старата навика за неодење на лекар навремено. Граѓаните ретко прават превентивни контроли кои би затекнале заболување во рана фаза, а на лекар се јавуваат дури по појава на некакви симптоми, вели Ристовски. Ние инсистираме на тие кардиолошки превентивни прегледи кои што нормално треба да ги направи на индивидуал од 30 години, 40, 50 и на 60 години. Нормално кај нас пациентите се тие пациенти додека не добијат никаков симптом, додека немаат болест, може на 70 години да биде и првиот преглед. Што не е во случај со другите земји каде што има малце поразличен систем. Лани во Македонија според Државниот завод за статистика починале околу 28.500 жители. За разлика од минатата година, до овој период од годината земјава има 3.000 смртни случаи помалку, што во најголем дел се должи на стивнувањето на пандемијата. Според истражувањето на ЦИА, најмала стапка на смртност во светот има Катар со само 1,4 починати лица на 1000 жители годишно.